правниот факултет при Универзитет Гоце Делчев во Штип, во соработка со Американската амбасада во Скопје, организира 5 денови на симулирано судење. Станува збор за надпревар по кривични предмети во кои што се надпреваруваат 4 правни факултети во државата. Сметам дека овој надпревар треба да биде поддржан од сите факултети во оваа држава и дека ни дава големо предзнаење, практично предзнаење пред се во понатомошното наше учество во правосудниот систем. Нормално дека добиваме информации од нашите професори кои што се заангажирани за нас како правници и не уклучуваат во сето ова. И сето ова се организира пред се за војнина да бидеме изградени како добри правници. Па треба да биде пред се независен, непристрасен и нормално да го работи тоа што го сака. Добро, ова петите поред симулации кои што се одржуваат на правниот факултет овде во Штип, помеѓу правните факултети во нашата држава, ова година 4 правни факултети. И ваквиот начин, односно ова значи стекнување на практични искуства, односно промоција на теоретските знаења кои што студентите во текот на своето школување го стекнуваат овде и на овој факултет се разбира и на правните факултети од каде што доаѓаат. Тоа е една одлична можност, една одлична идеја преку која што теоријата ќе се пренесе во пракса преку конкретни случаеви, затоа што во самата симулација студентите имаат вистински предмети, тоа се предмети кои што се земени или тоа се правосилни извршни предмети од основните судови, каде што веќе редовните судови донеле одлука, така што имаат можност преку симулацијата на самиот предмет, а тоа значи подготовка на актите, меѓутоа и преку презентација на нивните ораторски вештини, да ги покажат своите знанија, колку она што го стекнале во делот на предавањата и се разбира начинот и практичното имплементирање во текот на судницата. Зошто го велим ова? Бидејќи самото присуство во судницата, начинот на кој што се пренесува теоријата во пракса е многу потешко и би рекол таквите знаења се оние кои што всушност и недостасува денеска на судиите и јавните обвинители. Ова особено што новиот закон за кривична постапка бара едноставно нов пристап или нов начин на комуникација на странките кои што се активни за сметка на судот кој што има пасивната улога. Велам дека улогата на судот е пасивизирана за сметка на странките во постапката, тоа се јавниот обвинител и одбраната, кои што имаат активната улога и во делот на презентирањето на доказите, особено улогата во она што значи директно и вкрстено испитување како еден нов модел на англосаксонското право кој што не беше познат во нашата пракса и исклучок од сето тоа да го контролира под наводници пасивизирани од судија, па така што целосно е променета оваа улога. Новата главна расправа всушност представува еден вид под наводници театар на размена на ставовите, борба на мислење, односно борба на ставови кои од една страна јавниот обвинител да докаже дали обвинетиот е виновен, а од друга страна спротиставените аргументи на одбраната дека обвинетиот не е виновен за она што јавниот обвинител го обвинува. Денес се организира петиот настан денови на симулирано судење на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Овој настан веќе традиционално може да кажам дека се организира, бидејќи ние пета година поред. До сега, до ланската година, учествуваа 5 факултети, правни факултети од државата, 4 од државните универзитети, Универзитетот Свети Климент Охридски, Универзитетот Свети Кирил Методи, Државниот универзитет во Тетово, Универзитетот Гоце Делчев во Штип и до ланската година учествуваше и јавно-приватниот универзитет на југоисточна Европа, од исто така од Тетово. Оваа година они се спречени од технички причини да учествуваат, инаку искуството и соработката веќе можеме да го потврдиме како позитивно. Студентите имаат можност да се запознаат меѓу себе, да соработуваат, иако се од различни универзитети, да комуницираат, да разменуваат искуства, да станат колеги пред да влезат прв пат во судница како колеги од различни универзитети. Значи, искуството е она кое што најмногу ни е во прилог од овој настан, секако и практичното осознавање на правото,
правото, улогата да се јават во улога на јавни обвинители, суди, сведоци, вешти лица, значи студентите имаат многу позитивно искуство од целиот настан. Па за секој предмет секоја година е, може да кажам, различно, зависи значи од предметот кој што ќе го добијат. До ланската година секој од студентите, секој од групите добиваше различен предмет. Предметите ги добиваме, значи само со барање без никакво пријудицирање за што да биде предметот. Предметите ги добиваме од основен кривичен суд Скопје 1. Значи, од таму до ланската година имавме предмети кои што по ждрепка се паѓа на студентите за убиство, за разбойништво, за силување, за тешка кражба, за финансиска измама и слично. Сега оваа година сите студенти имаат ист предмет, за да видиме на ист предмет како во која креативна улога ќе се јават студентите во смисла на докази, дали ќе одат во прилог на ослободителна пресуда, дали ќе одат во однос на осудување на обвинетиот и слично. Овој предмет за оваа година е за убиство, квалифицирано убиство, значи привршување на семејно насилство. Само преку практикување на правдата и правото онака како што е во законот. Ако ја успеат да во себе да ја осознаат правдата, да бидат правични, ќе го применуваат правото така како што налага законот. Значи импровизацијата во праксата ќе се избегнува, а ќе се дословно применува законското слово.